Роден ден е дено што го чекаме цела година, цела година. Роден ден е дено што го чекаме. Кај сте бе, дечки бе, кај сте бе, дечки бе. Добро, не е денеска роден ден, 2 јули е денеска, но утре 3 јули. Што знам, се среќен сум, хепи сум, кога на ваков ден ќе имам ваков гостин, што ви преостанува на вас да ми честитате роден ден и утре да бидете секако на мојот канал, ќе има видео, на мојот Инстаграм профил ќе има новитет, а тоа е новиот мрч. Дечки! Еве го мрчот. Пишува мотив. Сега што е со мрчот? Тука пишува љубов и тука пишува успех. Мотив, љубов и успех. Што значи тоа, дечки? Поминавме на многу успешна година, со многу љубов, со многу успех, многу мотивација. Дефинитивно затоа таква кампања ќе направам. Не го тупам премногу околу ова. Бидете утре на мојот канал, бидете утре на мојот Инстаграм профил. Еве го и таму ќе ви објаснам се. Почнувам продажбата точно во 3 часот. А денеска снимаме со Сладкар, добивам многу интересни работи. Дизајнот ќе биде само црн, ова е сиво и ова е за неговото мало синче. Одиме да снимаме дечки со Сладкар, се надеваме ќе имаме сериозно добар карпул, а вие останете секако во видео. Еве сме дечки со Сладкар, Сладкар е побрз од мене додека ја упалам камера, он влезе. Како си, брату? Добре, дојде на мојот канал. Будете најдов добро ме собра. Да, конечно дечки инаку снимаме со Сладкар, те бара сите во повеќе од година и пол. Меѓутоа Сладкар се чуваше ради коронава, па да те прашам, еве пушти коронава, прв настап, Виница беше, кажи ми колку ти фалеше се тоа? Па види, генерално ми фалеше многу, ама знаеш, малце булешки да кажам за својата ствар дека беше главното жариште, ама стварно беше, ние бевме главниот проблем. Значи не постои ни едно друго место, ни една друга сфера кај што луѓето се толку блиски, се изборат, се пеат, се гушкаат, се љубат. И реално сум среќен што почнува да се губи, среќен сум дека луѓе сакаат да се вакцинираат, ја иначе вака наместив лево рамо 2 пати да. Вакциниран Иначе не ти доаѓам. Сите млади што живеат со мама и тато обавезно да сте извадиле рамо. Кажи ми брат, еве на кратко, што ти фалеше најмногу овие 2 години и после да си почнам да си пееме карапул караоке? Па што ми фалеше? Не знам што ми фалеше. Ми фалеа генерално луѓе, знаеш. Да? Ми фалеше, нема влезано у студио година и пол. Што збориш? Не снимаше ништо? Не, абе, види, ја кога правам карантин трак, не мрдаш? гол там, нема тука малце, па, знаеш. Не, скроз чао, ако сака некој да ме види, има FaceTime, и она и генерално живеев едно година дена така. Значи издржам мушки. Затворен, да. Па види, имам бебе и тука нема муж, не муж, мора да си... Diamanti, samo diamanti, diamanti. Прекини, да ми се љутиш. Дали ти мислиш дека сум истини и ти ке ме дупиш? Додека бијам и вијам ја ноти на Гвантанамера. Тешки на кортици, како да најдам, как да намерам. Тука нема шанси, окей. Или ако сакаш шапс, no way. This motherfucking bitch, motherfucking boy, сите рафете увис. Oh shit. Джабени, сто адвокати. Ако не платиш од овде бе брат, ми ни Бог не те вали. Опа полека до дома ме чекам мојата драга. За неа дишам, за неа живам, за неа крадам. Пица и блица, пари, скани, Монте Карло. Трегувам ладно. Ама motherfucking млад брат, млад заебан и храбар. Чекај тајмал, се правам зада. Филмот ви го возам у Мајбах. Кога деца диаманти. Чувај ме молам. Ке се врати. Што? Љубави моја. Не, кога почнам песна со дискотеки со Сем, меѓутоа брат, тоа е најубав момент според мене за тебе овие 2 години, дефинитивно е малото. Сакаме ето околу таа тема да прашам. Најубав момент е 34 години устари. Уствари. Не после мислам да си
дочекаш. Феноменално е тоа, како толку многу го сакаш, толку многу те нервира, ама ти е гајле што те нервира, премногу го сакаш и тоа е чудна љубов. Кај да е кој што сум тргнал и јас со Марта, брате, ќе биде кај да. Да сте живи и здрави, ако се Нешто, сакат. најинтересно ми е сладкар што пораставме што со најексплицитните текстови, со се најголемиот манго. Стана татко. Кажи ми сега ти колку се смени со според тебе. Па генерално види, јас сум сменет многу дам. Мислам, од која ја упознав Сања, више сем за некој ден браам 1000 дена као не пијам алкохол. Што збориш, кој 3 години се тоа? Па не се поише од 3. А, не, тука негде, да. 2010. Значи, октомври тамо ќе браам више 3 години како не го знаат тоа луѓе. Да, па добро се, Не го знам. нема што да се фалам дека еве више се пофалиш. Нема како што да се фалам. Ама е фино тоа ради тоа што стварно многу пиев, стварно не бев добар човек, не си се сакав сам прво. Така да сега си се сакам сам, сега си ги сакам сите што се околу мене, генерално околу мене се најмногу жена ми и син ми и стварно си се сакам. Многу сум поактивен, пишувам, значи имам набраено 30 ствари. Сега му давам на Моша, ми држи бит, ми држи еден звучник и се игра. Јас си творам, да. И така да некако едино тоа можеме да го правиме заедно и целата ствар е тоа дека на кој му шкоди алкохол не треба да пие. Менуваш ли пелени, кажи ми ти на Константно. Озбилно? Константно, да. Сладкар менува пелени. Менјам пелени и тоа сум баш на експертно брз. Горд сум успехот, жале ми е домец, немам ни мајка ни татко, рамо за плачење, совет поштен ко пошта. Така не се станува човек, ми обозложи мастило, дарба да бидам твој сине, не се нервирај, ќе биде подобро. Допрашувам кога људи не го знае одговорот, понекогаш сум среќен за мојот топол дом, со чего имаме она што никогаш го немало и веќе година дена фурам иста патика, топка на ѓонот пропушта вон, станува навика, некад се дешава дома, нема ни за храна, 4 хиени ржат, сама жена плаче мама. Мамо, немој да плачеш, ме кршат твоите солзи, штедам за мартските рози, викаш немој не се троши. Боли тоа што веќе во никој немам доверба, едино бегство ми е рифот и креативно да полетам. Имам сила после се, пак да продолжам, има храброст во мене, да не запирам, имам сила покрај се, јас да победам. Имам крила високо, да полетам, да полетам. Овој дел е многу тежок за пење. Да. Коцките шопра. Треба ли да понова? Само ме комплексира, живота да понова законова, со едно колона на таленти, едини таленат. Не ги ограничени коњи, слободно летам ко Пегас. Имам лепезна на гениални идеи, кој полека гасна. Не ги згасна власта и бирото на простата маса. Але вика не си ти ко мене, нема да се заебеш. Ја не направив кеш, направив дете на 22. Пробувам да го стопнам животот студен. Ко деца 10 кеца, сега сум применен студент. Љубов најболест, ника нема да се зајува. Ја видиме тона, ма без капиталот на палуба. Принуден сум да бидам нестабилен. Колко пиле се терам по дома, за кој курс те ме направил. Кога крадале сите, што не си крадал пиздо. Убивав шамаров, поштена рука на комунизма. Помилуј нас Боже по великој милости својој, молимо те се услиши, помилуј. Имам сила после се, пак да продолжам. Има храброст во мене, да не запирам. Имам сила покрај се, јас да победам. Имам крила високо, да полетам. Топ песна, брат. За мене најубавата од тебе. Убава песна, многу фина. Мислам, ова е ствар, ова се ствари кај, знаеш, кај што ти
тешко и едини начин да ти олесни е да го исврлиш. А ту имам сега тука на спремено прашање од типот на Луто Пиперче што ми е во Лазаров шоу, такви брзи прашања бам бам бам, па да видиме што ќе одговориш, дали може. Може. Прво прашање, кажи ми, кој е понесмасен родител, ти или Сања? Ја. Ти си? Па нормално. А второ, дали сега конечно го живееш сонот? Па да. Да? Да, мислам, да. Драго. Не ми е уште скроз остварена, ама знаеш како, секојдневно човек добива нова визија и нова. Мислам, ако му прекине, ако стигне до местото и каже тоа е тоа, ти од тој момент почињаш да се враќаш или назад или да идеш на некое друго место што не би сакал да го Се посетиш. слагам. Трето, дали би направил фит со Панчо? Па види, не, Панчо ја многу го ценам како Музичар? црн бизнисмен, знаеш, неката е многу е побитно човек да биде добар бизнисмен. Ја увек сум му симнувал капа и увек ја ценам таа страна. Таа страна не ја имаат многу луѓе, така да ја би работел со Панчо, само не значи дека мојата работа е само музика. Знаеш, Да. би работел пошто он е многу добар бизнисмен, он има сенс, он знае како музиката е некоја друга страна, ама пак е иста сфера, знаеш. Да. Може би не би работел музика, ама би работел со музика. Јасно, окей. Четврто, сметаш ли дека можеш повторно да направиш концерт како во Метрополис? Па, види, не сметам дека можам да направам таков, ама сметам дека можам да направам исто многу добар и голем концерт. Сметам дека можам да направам уште поголем концерт, али тој концерт дали ќе има енергија на 24-5 годишно момче што на кој е курот дигнат 24/7, не знам баш. Пред да те прашам за новите планови, сакам да те прашам околу Панчо едно прашање, ме интересира лично мене. Последно твоја изјава буквално Дис направи ти за Панчо. Дис направи. Јас сум луд, ретардиран. Мене ме интересира, пошто јавноста не се збореше, како се смиривте, мене ме интересира. Дали он ти се јави, дали таа прича за јавност? Нема везе, не ме види. Знаеш, Стефан, кога ти се раѓа бебче и некако цел свет ти станува роза. Не закажеш да имаш буквално никакви енергии. Лоши, да. Он мислам, кога ми се роди, ми пушти многу фина честитка. Некако го гледаш детето и ти текнува за каква ствар си правиш, си ствараш душмани и викаш зошто, мислам зошто и после тоа кога ќе ми текне од кај почнува свет тоа. Тоа се мислам ствари, знаеш како, прекинав да се љутам у животот ради муабети. Почињам да се љутам ради ствари што се направени, не ствари што се кажани. Мислам, тотално е небитно. Ние сме сите јавни личности и не можеме да се љутиме ради тоа што некој кажал нешто. Мислам, моментално зборат 1000 луѓе за тебе дека си добар, 2000 дека си никаков. Тоа е тој сооднос, ако те сакаат 1000, не те сакаат 2000. И тоа е буквално тој сооднос го имал буквално секој и Майкл Джексон, знаеш. И тоа е тој, мораме ние да се помириме дека не може сите да те сакаат. Ако у одреден период ти се осеќаш мокно и мислиш дека тука ти мрачиш и облачиш, уствари не е тоа, мислам. Треба на крај крајава, брат, мојата култура се бави со слобода. Сега не е окей да не му оставиш слобода на човек да јаде говна, а у истиот момент ти си направил кариера со јадење говна. Условно кажано.
Да испееме Марадона, брат, ја мислам. Како И вие со нас. Марадона. Wine for me, baby, baby, wine for me. Да бидеме екипа, да сме најдобри. Ја би седнали со просек, джабе пари, ако во душа си клошар. Лоша ситуација, бадијала и пееш. Јерот вози БМВ, интелектото ти пееш уште. Живеам во Вуко јебина, тука проблемот се решава со јебига. What the fuck, дал да идам на мака или на тага. Судбината ти тропа на вратата, дневни на дењот ко бомба. Марадона, животот е Марадона. Овој живот е ко Марадона. Денес си врв, утре си дно. Марадона. Трчаме по пари како Марадона. Браво, брат. Ајде како за крај, да те сакам да те прашам, еве за идни планови, настап имаше, што ќе вадиш следно, фанови сигурно ќе кажат да ни кажеш. Сега имам еден нов сингл, тако речи бенгер. Бенгер? Да, бенгер, да. Иван и Вајо ми вика, брат, одамна не си изведил бенгер. Викам, што бенгер? Сам дека секоја ствар е бенгер. Не, брат, секоја ствар, да вие што ги правиш се така по лигави. Light. Бенгер ми вика. Ајде бенгер, и еве го бенгер. Кога? Треба да идам. Па би требало да излезе околу средина на јули. Нешто така. Значи брзо. Да, генерално сега, мислам, сега бев у студио, сега идам уште еднаш, да испеам одново да што сум го утнал направа и така. Па добро, брато, тогаш било ми е само пред да завршиме, ти ќе застанаме да се утепаме, сам ти давам нешто. Секунда, имам нов мрч и вадам утре излага. Сакам да ти дадам вака како поклонче. Еве, една за тебе пишува успех. Thank you very much. Една за Сања пишува љубов. Thank you И направивме very much. мало бебешко што пишува мотив. Леле, Ќе му кажеш од батко Стефан Thank you да very има much. голем мотив у животот. Thank you. Супер споминавме, ја мислам. И ја мислам дека си пројдовме фино, малце лева рака ми се кочела, килима, Ништа да ти, ајде, брат, ништа да ти. генерално боле да се смрзнеме, него се скуваме Се слагам. Дечки, се надам дека и вие уживавте. Ако е така, сега го ставете лайк и сабскрајб. Мрчот кој што ви го кажав на почетокот утре излага во 3 саат сите на моите социјални мрежи, а со Статкар се гледаме повторно во некое друго издание. Чао, дечки! All I wanna do is just flex. Big batty ting, have sex. No phone calls, just text.